Се наоѓаме во Средното стручно училиште на град Скопје „Осми септември“, каде што денеска заедно со директорот на Средното училиште и раководителот на Центарот за доживотна едукација, учење, доквалификација и квалификација на кадри потребни за бизнис заедницата во општина Газибаба, отпочнуваме со центарот, кој што ќе има функција каде што ќе ги обучува, доквалификува и квалификува кадрите неопходни од машинската струка, електроструката и машинските струки воопшто, посебно во делот на браварската струка, кои што ни се неопходни во овој момент. Целта е да со благи вештини веќе обучените и веќе школуваните ученици кои што се невработени, да се доквалификуваат и стекнат со неопходни знаења и вештини, каде што ќе добијат сертификат за своите познавања на вештините и образованието и на тој начин на пазарот на трудот да излеземе во пресрет на бизнис заедницата, кој што во моментот има недостаток од овие кадри. Општина Газибаба го прави се со цел да им излезе во пресрет на бизнис заедницата, истовремено на младите луѓе кои што се без работа, да останат во Република Македонија, каде што ќе им биде загарантиран делот на личниот доход, платата и сигурно иднината во општина Газибаба, со тоа и во Република Македонија. Од ова се поведавме веќе и направивме анализа во изминатите година дена, каде што заедно со бизнис заедницата во општина Газибаба проценивме дека ова е неопходен чинител од проста причина што проценките покажуваат дека имаме недостаток на кадар токму во овие струки. За да може во пресрет да излеземе, ова го правиме заедно и со бизнис заедницата, со Средното училиште „Осми септември“ на град Скопје, затоа што има прекрасни простори и можности токму овде, во делот на нивните машински работилници, кабинети, заедно со нивните професори, да можеме овој центар да заживее во наредниот период, каде што ќе можеме да ги овозможиме сите овие кадри неопходни за бизнис заедницата во општина Газибаба.